Претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов оствари средба со заменик претседателот на Владата на Република Македонија Бујар Османи, кој е задолжен за европски прашања. На средбата, како што информира кабинетот на претседателот, вицепремиерот за европски прашања Бујар Османи го информираше претседателот Иванов за планот 369, во кој се содржани предлог реформите кои произлегуваат од програмата за работа на владата 2017-2020. Мислам дека има волја и во претседателството да соработуваме во делот на реализацијата на планот 369. Се кажаа и забелешките по однос на одредени конкретни мерки кои што, се разбира, ние ќе ги имаме предвид, меѓутоа се разбира дека ефективноста на имплементацијата ќе биде многу поголема доколку сите институции се дел од процесот. И институциите, меѓутоа и политичкиот спектар. Се разбира дека планирам да се сретнам и со опозицијата и со Националниот совет за евроинтеграција, кој што е раководен од опозицијата, бидејќи овој процес мора да го издвоиме од дневната политика, по примерот на другите држави, да постигнеме државен и општествен консензус и да направиме прогрес во интеграција. Вицепремиерот Османи информираше дека на средбата со претседателот разговарале за мерките од планот, во кои што одредени надлежности има и претседателот, пред се во делот на кохабитацијата, во делот на именувањата, разузнавачките служби, мигрантската криза, но разговарале и за меѓуетничките и меѓусоседските односи. Мое беше да информирам и да се обидам сите институции и сите политички партии да бидат дел од процесот. Најдобар начин е да ги вклучите сите во процесот, за да ги делите и обврските, меѓутоа и заслугите во решавањето на проблемите. На средбата претседателот Иванов побара решенија во реформите на системот за безбедност и одбрана, истите да бидат во согласност со уставните обврски на Советот за безбедност на Република Македонија, додека за заканата од илегална миграција, претседателот Иванов побара да се постапува во согласност со воспоставената процедура во Законот за управување со кризи.